COVID-19 се всели во секој град од нашата држава и неочекувано го смени сечие секојдневие. Меѓутоа, една од работите кои што можат да помогнат да го победиме овој невидлив вирус е всушност доброто информирање за тоа кога е вистински момент да побараме стручна лекарска помош доколку почувствуваме симптоми на коронавирусот. За оваа цел разговаравме со портпаролот на ЈЗУ Здравствен дом Велес, доктор Страхил Тодоров. Тој ја информираше јавноста како треба да постапат во ситуација доколку почувствуваат симптоми на коронавирусот. Доколку почувствуваат покачена телесна температура, сува кашлица, кашлица која што доаѓа од длабочината на дишните патишта и секако малаксаност и сите останати работи кои што нашите граѓани долго време, нели, ги знаат, топло им препорачувам да се јават кај нивните матични лекари, кои што согласно алгоритмот кој што треба да го пополнат, ќе станат кандидати за тестирање. Само пред неколку денови, после пауза без ново заболени, имавме благо покачување на нови случаи на COVID-19. Доктор Тодоров одговори на што се должи зголемениот број на нови случаи во Велес и Велешко. Согласно нашите информации, тоа се пациенти, односно заболени, кои што се донесени случаи од другите градови, кои што се, условно кажано, жаришта на територијата на нашата држава. Така да јас сум задоволен од тоа што ние внатре во нашите три општини немаме матични ново заболени, туку сите тие се донесени од другите кластери ширум државата. Доктор Тодоров упати и препорака до сите граѓани да ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот. Да се придржуваат на светото тројство, тоа е носење заштитна маска, миење, односно хигиена на рацете и секако држење на дистанца од најмалку 2 метри. Препорачувам забрането групирање, односно да не се доведуваат во ситуација да прават нови кластери кои што многу тешко ќе можат да се контролираат во иднина.